Докторке, добре дојде во мојот подкаст. На самиот почеток јас да најавам за сите наши гледачи и слушатели на подкастот Биди свој. Гостин во мојот подкаст денес е доктор Фросина Крстановска, клинички сексолог. Подетално јас би сакала вие да ми се представите за да знае и јавноста и публиката со кој всушност ќе разговарам денес на темата сексуалност, зрели партнерски односи, љубов, емоции. Има многу за што да се разговара на таа тема. Доктор, ќе повелете, представете ни се. Благодарам на поканата да видам дел од вашата емисија Биди свој, односно подкастот, и ми голема чест. Јас сум Фросина Крстановска, доктор на медицина, интернист и хематолог. Мојата втора љубов е клинична сексологија, за којата основа беше мојот психотерапеутски поддипломски студија во Љубљана и потоа одев на усовршување и се здобив со европска лиценца. Во основа на моето работење е психотерапеутскиот пристап, односно во амбулантата третирам пациенти, јас зборувам за клиенти, обично во парови, кои што имаат проблеми во сексуалноста. Значи се работи за еден холистични пристап кој што користи знаење од различни области на медицината. Знаете дека повремено работам во болницата Систина, а во Словенија покрај мојата основна работа како хематолог имам и своја амбуланта која што ја отварам, односно работам еднаш неделно. Така. Докторке, да, напоменавте дека вашиот имате психотерапевски пристап на проблемите со сексуалноста кога кај вас доаѓаат партнерите. Јас би сакала од еден таков агол да ја започнеме и нашата дискусија на таа тема и на самиот почеток колку сексуалноста е важен дел од животот на еден човек. Многу често знаеме парови или само еден пријател, пријателка да кажат се оддалечивме од партнерот, немаме веќе сексуални односи, поради тоа што сме оддалечени и веќе немаме близина едни со други. Во самата тема се преплетуваат некако на посебен начин интимноста и сексуалноста, зашто правото за здрава сексуалност паѓа во основните човечки права према Светската здравствена организација, затоа што е тој дел од животот кој што ни нуди психично, физичко задоволство, можно за репродукција и некои други бенефити што ги има на телото за кои подоцна ќе зборуваме. Секако дека тоа е некоја се уште и покрај глобализацијата и со развојот на виралниот свет и уметната интелигенција, секако дека се уште за таа тема премалку се зборува и би можело на таа тема да се отворат милион прашања, многу е битно каде ќе побараме одговор. Да. Еве вашето искуство, дали покажува дека се уште во Македонија барем е табу темата? Јас најдов тука на еден пријатно изненаденост во однос на тоа како луѓето се отворени и кога ќе најдат на проблем, сами или во сопротив од партнерот ќе побараат проблеми. Така да во мојата амбуланта обично се јавуваат машки од Македонија, од Србија, има и парови што доаѓаат од Косово и мислам дека нашиот начин на живот, отвореноста, на еден начин директниот пристап е начин да си побараме одговори. Откако ќе видиме прегледани од гинеколог, уролог, сме биле кај психијатар и не сме нашли одговор, односно решение за својот проблем. Кои се поотворени, докторке? Дали мажите или жените? Или кој се поголема свесност, кај кој се буди во однос на тоа кога се јавуваат сексуални проблеми? Кои се поотворени за разговор? Процентуално е доказано дека жените имаат повеќе во општата популација проблеми со сексуалноста, но вообичаено мажите се тие кои што се јавуваат за третман. Пристапот е индивидуален и секогаш е во ред да во проблемот се вклучи, во разговорот се вклучи и партнерот, затоа што проблемот не е само на тој што бара помош, туку тоа е проблем на пар, затоа што особи кои што немаат партнер е многу тешко да се работи. Значи,
ги земаме во обзир не само психичките фактори, туку и проблемите на органските фактори, социјалната околина во која што живеат и нивните меѓусебни интеракции. Така да мислам да жените се во главном тие кои што даваат побуда, а мажите се самите тие кои што доаѓаат на преглед. Во Словенија приближно е еднакво, но мислам дека во Македонија за проблемот се зборува поотворено. Тоа значи дека се буди свесноста и кај нас дека треба да се разговара на таа тема и треба да одржуваме здрави партнерски врски. Докторот, ке појаснете ми што значи здрава партнерска врска? Здрава партнерска врска подразбира да имаме таков облик на комуникација, интимност и меѓусебна доверба која што ќе ни овозможи да сексот се случува уште со самата предигра, односно со она што му претходи на самиот сексуален чин. Во последно време зборуваме не за некој идеален секс, и наш идеал е доволно добар секс, што прави треба да бидеме реални со оглед на возраста, со однос на нашата кондиција, самите болести кои што ги имаме се разбира со старење и да очекуваме дека може со некои подобрувања, дури некогаш и со мали совети, нашиот сексуален живот повторно да се овозможи да се обнови. Така, имате во едно интервју ваше, прочитав и направивте една јасна дистинкција помеѓу љубовта и сексот. И тоа ми беше доста интересно, јас би сакала и овде да го продискутирам. Секако знаете дека во сексот може да се случи без љубов, но многу е побаво ако двете работи одат заедно. Можеби многу млади луѓе ќе се насмеат на овој мој одговор, односно сметаат дека сексот е механички чин што се одвидува самиот со себе си. Меѓутоа, кога зборуваме за сексуалноста, мораме да мислиме дека не сите имаат можност за здрава сексуалност. Кога зборуваме за сексуалност, треба да мислиме и на лицата кои што имаат некои болести, кои се со попреченост, односно лицата кои што не можат да се реализираат потполно како што некогаш можеле. А љубовта знаеме дека е чувство кое што се јавува во различни форми и ако би биле поврзани, тогаш јас сметам дека би била ситуацијата идеална. Така, дали е мит дека без емоции и вистинско поврзување немаме квалитетен секс? Прашањето во главном се однесува на жените, затоа што ние во сексуалност обично жените се ориентирани на самиот контекст во кој што се случува тој сексуален чин, што значи дека жените многу повеќе им значи самата атмосфера, емоциите што ги поврзува и средината во која тоа се случува. Додека кај мачките вообичаено самиот сексуален чин е индивидуален, односно тие се ориентирани самите на себе си и бараат задоволство. Меѓутоа, во самата сексуалност треба да видиме дека оргазмот не е секогаш цел по која што треба да се надеваме, односно да се трудиме на секој начин да го достигнеме. Некогаш и тоа само чувство на блискост, на делење на емоции, на чувство на искрено доживување на моментот во кој што се случува е доволно да се чувствуваме задоволени. Да, овде ми се наметнува и прашањето колку таа искрена комуникација помеѓу партнерите влијае на квалитетен сексуален однос. Знаеме дека жените вообичаено се оние кои се срамат, нели, да ги кажат своите желби и потреби. И сето тоа доведува до оддалечување едни од други на партнерите, па тоа влијае на сексуалниот однос во една партнерска врска. Знаеме дека сексуалноста како чин е поврзана од повеќе органски системи, што значи дека сексуалноста во главном започнува во главата, во мозокот, гениталниот одзив е нешто што е секундарно и затоа многу е битно да во сексуалноста се посветиме да видиме во главном отворени, искрени до самите себе си, а подоцна тоа да му го представиме на нашиот партнер. Треба да се ослободиме од некои скрипти, односно митови кои што ни ги наметнувало во главном нашето воспитување, односно со тоа како сме одраснале во средината, дека мажите се секогаш мачо и се способни да имаат ерекција цела ноќ, што знаеме дека не е вистина.
или дека жените треба да чекаат мажот да им падне во пригредки и по можност тој да биде принц. Знаеме дека тоа во реалноста не се случува и да бараме нешто што е соодветно на она во можноста што го имаме пред себе. Така. Имам тука уште многу прашања ми се испреплетуваат, но она што ми е важно да го продискутираме е што е всушност оргазмот. И од медицински аспект, но и човечки, ајде да кажеме. Објаснете. Оргазмот е некоја кулминација на нашето задоволство што се случува во текот на сексуалниот чин и во текот на самата мастурбација, и тоа се во главном физички реакции на телото и психички реакции со генитален одзив, како што се контракции и чувство на нешто како во еден момент да не снемува. Значи, тој оргазм во почетокот почнале да го мерат дури во лабораторија на начин да мереле колку е крвниот притисок, што се случува со нашиот пулс, што се случува со гениталиите, колку се тие прокрвавени, колку имаат влажност. Меѓутоа, тоа е само еден дел, физички дел на оргазмот како поем. Многу е пообитен начинот на нашето емоционално доживување на оргазмот. Некои дури тоа го опишуваат како спиритуално чувство, кое што знаеме може да се случи само од фантазија да доживееме оргазам. Некои дури имаат оргазам и во сон. Така да оргазмот е многу широк поим кој што треба да го сметаме на начин да се разликува и во текот на животот. Знаеме дека ако сме со некој свежо заљубени, свежо во врската, оргазам е многу поинтензивен и многу почест отколку кога се работи за брачни партнери што се со години се навикнати на една иста поза, да не речам. Така, тоа не значи дека веќе немате емоции едни кон други или не се посакуваат, нели, нашки кажано. Така, многу е битно начинот секогаш да најдеме нешто ново што ќе не возбудува. Значи, тој оган на страста што постои меѓу нас, ако постојат емоции, повторно да се разбуди и да сме во можност да дојдеме до некоја приблизна точка на оргазам. Машките тоа честопати го поврзуваат со ејакулација, меѓутоа може да има ејакулација, односно излив на семи без оргазам, а ние женските сме многу покомплексни суштества и чувството на оргазам е многу различно од една до друга жена. Дори 1/3 од женските не може да доживеат оргазам, некои доживуваат оргазам само со мастурбација, а само 1/3 од жените имаат оргазам со партнерски секс. И овде имаме честа појава кога жените глумат оргазам. Што е причината за тоа, докторке? Мислам дека причината за тоа е начин да му угодиме на партнерот, да го задржиме, односно да можеби од чувството на некоја корис што ја добиваме од него. Ние како сексолози не препорачуваме глумење на оргазам, меѓутоа и не препорачуваме на секој начин да сексуалниот однос не се случува. Што значи тоа? Жените вообичаено имаат можност да доживеат желба која што е потикната. Значи, уште од почетокот на сексуалниот однос да нема некоја баш желба, некој пеперутки во стомакот. И ако партнер му почнува да не стимулира, се јавува возбуда и дури потоа се јавува желба која што може да не доведе до оргазам. Затоа кај жените изговорите типот ме боли глава или не можам сега, вообичаено да сметаме дека може да ги надминат секако ако имаат волја и ако партнерот им во тој момент кога се случува сексот, мислам, на некој начин им причинува задоволство. Така. Овде е често кога сме кај жените, морам и да си прашам, самокритичност, недопаѓање на сопственото тело. Знаеме дека кај женските тоа многу е честа појава. Дали тоа пречи на квалитетниот сексуален живот помеѓу партнерите? Знаеме дека не сме идеални, нити во физичка, нити во психичка смисла, и ако се споредуваме со некои модели од интернет, тогаш уште повеќе ќе се наоѓаме некои недостатоци и ќе се чувствуваме незадоволни во своето тело. Само довербата е многу голем фактор кој што придонесува да воопшто и започнеме
да се ослободуваме и таа самодоверба може да се стекне со начин да работиме на самите себе си. Многу е лесно тоа да се каже, а тешко да се оствари. Некои тоа може да го воспостават при работа со психолог, педагог, меѓутоа и со искрен разговор со самиот партнер може да се постигне начин да се повторно жената се пронајде самата себе си како еден вид на партнерка и не само како мајка или како негователка. Многу е битен тој однос да почне уште пред самиот сексуален однос во смисла на блискост, во самодоверба и почитување на еден со друг. Меѓутоа, па да не се случи да настане потполна фузија, зашто самата фузија да потполна еднаквост без диференцијација, исто така па влие потем да се станат досадни еден од друг. Аха, па тоа е чест проблем помеѓу брачните партнери. Кога се извинувам што ве прекинувам. не, Може би еден начин на тајновитост и фантазија, разоткривање, експерименти, нови игри, пози, нешто што ќе доведе да атмосферата повторно се возобнови, да се побара она нешто што постоело од почетокот на самата љубов, кога партнерите безрезервно си се допаѓале еден на друг. тоа фали, искреноста. Докторке, колку социјалните мрежи, филмови и сето тоа што ни е на дофат денес, не само на нас и на младите, ни прави некои нереални очекувања и во однос на сексуалниот живот со партнерот и љубовта генерално? Па секако дека социјалните мрежи и сето она што можеме да го видиме, односно да го искористиме, дали во едукативен смисол или во смисол да се споредуваме со она што го гледаме и го посекуваме како наш идеал, некогаш ни прави повеќе штета отколку корист. Секако тука спаѓа и порнографијата, која што е достапна, знаете дека и кај децата може да имаат апликација Pornhub и тоа да не го приметат возрастните. Меѓутоа, во одредена мерка и самата порнографија може да ни предизвика чувство на незадоволство, односно кај машките еректилна дисфункција. Секако, порнографијата може да биде и потик да гледаме нешто што не возбудува, меѓутоа во одредена мерка и со согласност на двајцата партнери. Така, овде се јавуваат и споредби едни со други, па и тоа влијае на сексуалната самодоверба. Посебно кај жените, претпоставувам, тоа е проблем уште еден. Докторке, што значи добар секс? Дали е оправдано кога се генерализира и кога се разговара нели помеѓу луѓето за време траењето на сексот или начинот на кој се одвива тој сексуален чин? Постои ли една дефиниција за тоа? Дефиниција за добар секс не постои, меѓутоа јас би му пристапила на прашањето од друг аспект, да прашате што е нормално во сексот. Зашто во сексот норми не постојат. Она што е нормално и задоволително за мене, не мора да значи дека ќе е задоволително за вас или за некоја друга особа. Најбитно е во двајцата да се согласуваат, да нема елементи на насилство, агресија и сексуалниот однос да биде со заштита. Идеален секс не постои. Тоа е само некој идеал кој што ни се прикажува во медиумите и кој што тешко можеме да го возобновиме. Така, и постојано се јавуваат нели коментари дека секс 3 пати неделно или не знам, или секојдневно секс ја одржува подобра врската или бракот. Дали е тоа точно? Студи на таа тема, колку е просечно, колку е вообичаено, колку е... Меѓутоа, никогаш бројките не ја кажуваат правата мерка, односно, секогаш се последица на некоја анкета на која што можам да ја изнесам правата бројка или малку да тоа да го филувам. Разбирате, затоа секогаш се трудиме да сексолозите учиме да сексуалниот однос е планиран и да не се чека само на некоја
спонтаност. Се разбира, тоа има некои своји добри страни и лоши страни. Меѓутоа, ако се препуштиме на современиот живот во кој што двајцата партнери имаат милион обврски од работа, деца, секакви други активности, голф, фитнеси, никогаш нема да се најдеме самите себе си, затоа е добро да партнери кои што се во долга врска еден ден во неделата имаат можност за дејт како во младоста и се очекува на тој дејт да се порелаксирани и да се најдат еден со друг. Не мора да биде само тоа еден ден во неделата, може да е продолжи викенд, некое чувство на растеретеност во кој што двајцата ќе се најдат еден со друг. Така. Пак се враќаме кај женските, можеби јас сум женско, но секако ме привлекуваат повеќе тие прашања. Знаеме дека кај жените нели не може да има, обично жените без емоции нема секс. Сега и многу дискутирана тема е Г точка кај жената. Се смета дека Г точката е мит од минатото кој што не постои и дека во основа Г точката е дел од самиот клиторис. Значи, клиторисот е нешто што е битно и е многу вариабилно кај секоја жена. Е расширено, не се наоѓа само во една точка, туку се наоѓа на целиот, односно горниот расширен дел од вагината и најголем дел од жените доживуваат оргазам со стимулација на клиторис. Меѓутоа, не смееме да сметаме дека има вагинален оргазам и клиторисен оргазам. Тоа е секако еден остаток од учењето на Фройд, кој што сметал дека е многу побитно да имаме вагинален оргазам и дека клиторисниот оргазам е нешто што е несозряно. Најбитно е да го најдеме задоволството без оглед на средството, односно да избереме начин што нас најповеќе ни одговара. Секако тука можеме да си помогнеме и со различни играчки, со различни додатоци, со промена на позата, со промена на условите во кои што тоа се случува, во кои се случува сексуалниот однос и да не бараме Г точки. Тоа е мит, го расчистивме. Дали во менопауза кај жените се намалува желбата за секс? Кај жените во менопауза желбата за секс се намалува затоа што тие се на еден начин имаат проблеми кои што треба да ги решат самите за себе. Меѓутоа, доказано е дека почестите здравите сексуални односи во менопауза, самиот тој период од перименопауза во менопауза го прават многу полесен, затоа што сексуалната активност, вклучувајќи со мастурбацијата, доведува до тоа да хормони повеќе се произведуваат тука пред воглавном од надбубрежните жлезди. Така да жените вообичаено во менопауза имаат проблеми со сувост на вагината, со болки и може да си помогнат со различни лубриканти, со различни навлажнувачи кои што се користат еднаш, 2 пати, 3 пати неделно навечер и не пред сексуален однос. А ако се консултираат со гинеколог и ако се за тоа може да си помогнат и треба да мислат на здравието на својата вагина со употреба на локални естроген. Сега во последно време повторно се препорачува употреба на системска естрогенска терапија во облик на спреови, вагиналети, рингови, која што, како да ви кажам, секој за себе треба да се одлучи во консултација со гинеколог и зависно од тоа какво е неговото општо здравје и какви гени носи, затоа што знаеме дека самата хормонска терапија може да има и несакани действија. Така, но да заклучиме дека не значи дека ако жените се во подоцнежни години не можат да имат исполнет сексуален живот. Не е точно. Така. Многу е битно да има долга стимулација, затоа што со долгата стимулација секако се предизвикува тој генитална реакција, односно да се појави влажност. Зашто жените така не направила природата, да дури кога жените имаат сексуален однос што не го сакаат, например присилување, може да се случи да природата не штити на тој начин да долу се јавува влажнење и покрај тоа што не сакаме да имаме таков агресивен чин. Значи, битна е стимулацијата, околината и контекстот во кој што се случува самиот сексуален чин. Така. Меѓутоа, не треба да правиме и на другите аспекти, на милувањето, на бацувањето, мислам, сите тие други облици на секс кои што не мора да значат пенетрација, за да жената се чувствува сакана и да доживее задоволство.
пак се враќаме на моментот дека кај жените преовладуваат емоции, без емоции немаме секс, така? Дали, докторке, тоа е една од причините зашто имаме јавни куки за мажи, а не за жени? Дека мажите можат и едноставно го доживуваат сексот како празнење, така или не е така? Многу генерално прашање ми поставивте, на кој што рече и одговарам, затоа што мажите и покрај тоа, речемо, си имаат чести сексуални односи дома и мастурбираат. Што значи дека тој некој додаток, како што рековте, празнење, то тие го имаат затоа што тоа е нивната потреба. А сега дали односот со платена проститутка е начин да се дополни или да се замени нешто, тешко би можеле да генерализираш. Така. Многу често и знаат, нели, секоја сопруга знае да каже дека мажот има почесто потреба од сексот колку таа. Тоа е посебен проблем во сексологијата, како да ги согласат своите сексуални желби. Затоа што, знаете, во подредена положба се наоѓа тој што бара, а не тој што дава стоп. Нели? Ситуацијата ја контролира тој што бара. И сега многу е битно во тој начин да имаме некој вид на толеранција, односно да се приспособиме на неговите желби, односно да најдеме некое средно решение. Многу често слушаме на конгреси, ама јас тоа во својата амбуланта не можам да го применам со секој и да предложам, ако веќе ништо не оди, да им предложам да има отворен партнерски однос, да не речеме брак. Некои од тоа се многу зачудени и тој договор некогаш важи, некогаш не важи, ама мислам дека ако двајцата имаат желба да се најдат, секако ќе се најдат. Така. Да, и сакав тоа како за крај на овој разговор. Имам уште многу прашања, мислам дека тоа е неисцрпна тема, има многу што да се разговара на таа тема, меѓутоа времето колку ни дозволува. Ми беше прашањето со какви проблеми доаѓаат паровите кај вас најчесто во амбуланта? Јас во амбулантата воглавном имам машки клиенти кои што имаат проблеми со ерекцијата, не имаат сексуална желба или претрпеле рецимо операција на простата, па урологот им рекол дека освен со терапија, со медикаменти ви треба помош и од сексолог. Во последно време во амбулантата најповеќе, најзачестено и во Словенија и тука се јавуваат млади машки кои што имаат проблеми со еректилна дисфункција, во основа се физички здрави, меѓутоа еднаш доживеале неуспех да не можат да имаат ерекција. Тоа кај нив предизвикува чувство на анксиозност, на страв, на една чувство како ќе се покажат наредниот пат и секако тоа нив до нареден пат повторно до неуспех и се вртат во еден, како да ви речем, во еден круг. Тие мастурбираат, се сексуално здрави, немаат никои органски болести, меѓутоа во основа тоа е нешто што се случува во нивните глави, да не речем, нивниот нервен систем симпатичен реагира и немаат ерекција. Така. Со такви најдобро работам, имам најголем успех, затоа што проблемот е. Така да психотерапеутскиот пристап е тој што ни дава можност да работиме. Потоа се јавуваат и парови кои што по долги години губиле желба, односно немаат некаква интимност. И тука помагаат вежбите од типот Сензет Фокус, тоа е пристап во сексологијата, каде што парот постепено се приближуваат еден со друг, да повторно воспостават интимност и сексуални односи. Проблемите се бескрајни, не можам сите да ги решам, меѓутоа тоа е репертоарот воглавном во мојата амбуланта. Така. Извинувам, пат. Така. Докторки, за крај, кога сме кај паровите кои имаат проблеми, ми кажавте еден вид на терапија, но сепак кој би бил вашиот совет за крај? За сите оние парови кои почувствуваат оддалечување едни од други, мажот и жената. Мој совет генерално би бил бидете отворени еден со друг и не барајте од убавото да има уште поубаво. Зашто секогаш можеби партнерот кој што најдолго го познавате и тој што ви нуди еден вид на близина, поддршка, е тој што ќе ви овозможи повторно да имате секс како што некогаш сте имале. Не значи дека новата партнерска врска ќе биде подобра, како што е тенденција да се бара, меѓутоа тоа зависи од случај до случај.
Така. Доктор, ќе ви благодарам на разговорот. Јас се надевам дека во иднина повторно ќе разговараме. Има уште многу теми на кои би сакала да дискутираме и ви посакувам успех во вашата работа и многу решени случаи во однос на темата сексуален живот. Се надевам дека ќе имам успеси. Сега баш за 2 дена имам повторно амбуланта и со секоја амбуланта се учам и самата себе си и гледам различни животни приказни и се надевам дека можам да помогнам. Така, ви благодарам. Се гледаме повторно. Поздрав!